Цената на акциите на Фершпет денеска достигна фантастични 182.912 денари или 2974 евра за акција. Ова е уште еден доказ дека за овој еден месец, откако потпретседателот на надзорниот одбор на Фершпет, Кираца Трајковска, јавно им објави војна на накови, се води вистинска борба на спротивставените табори, кој повеќе акции ќе купи во компанијата. Како што веќе објави Нетпрес, Штерјо Наков и неговиот син Драган, со помош на уцени и закани, во теков на изминатиот викенд се обидувале да убедат пензионирани и поранешни вработени во Фершпет ним да им ги продадат своите акции. Накови прибегнале кон овие средства во очај поради фактот што нивните ривали во компанијата со неколку трансакции од минатата недела сега поседуваат вкупно 52% од акциите, што ги прави мнозински сопственици. Штерјо и синовите пак поседуваат околу 25% од акциите во компанијата.